Неопходна е соработка, а не мешање во внатрешните работи и силно почитување на суверенноста и интегритетот на секоја држава. Само така регионот ќе оди напред и политички и економски, порача премиерот Емил Димитриев на денешниот самит на земјите од Западен Балкан што се одржа во Сараево. На самитот покрај Димитриев учествува и премиерите на Босна и Херцеговина, Албанија, Црна Гора, Косово и на Србија, како и Еврокомесарот за проширување и соседска политика Јоханес Хан и италијанскиот министер за надворешни работи Ангелино Алфано. Димитриев истакна дека за реализација на заедничките проекти од земјите од Западен Балкан, кои носат бенефит за граѓаните, од круцијално значење е обезбедувањето добра политичка клима меѓу државите. Сведоци сме на растечки тензии во светот, но и во регионот на Западен Балкан. Слушувањата во нашите земји имаат директно влијание врз Европската Унија и затоа регионот треба да се смета за висок стратешки приоритет на Европската Унија. Закочениот интеграцијски процес стимулира нестабилност во регионот, а интеграцијата во Европската Унија се уште е најцврстана кохезивна сила. Сакам да истакнам дека за реализација на заедничките проекти кои носат бенефит за граѓаните, од круцијално значење е обезбедување на добра политичка клима меѓу државите, односи на соработка, наместо мешање во внатрешните работи и силно почитување на суверенноста и интегритетот на секоја држава. Само така регионот ќе оди напред и политички и политички и економски. Посочи дека Македонија и другите земји од регионот треба да се сметаат како партнери во справувањето со предизвиците со кои се соочува Европската Унија. Во економска смисла, како што рече, неопходна инфраструктурна агенда, како средство за создавање нови работни места и пошироки деловни можности. Република Македонија користи собствени средства, заеми за изградба на транспортни коридори со регионално значење, така што неопходни се повеќе смели чекори од страна на Европската Унија, за да се обезбеди одржливост на финансиската подршка за регионалната транспортна поврзаност. Нашето внимание и натаму е насочено кон проекти од делницата на источниот дел на коридорот 8, изградба на железничка пруга Куманово-Девебар, граница со Република Бугарија, за кој што нашиот меѓународен инвестициски партнер ЕБОР ја потврди зрелоста, економската одржливост и стратешкото значење. Македонија повторно го поднесе барањето за поддршка на овој проект, со надеж дека неговата политичка тежина и припадноста на трансевропската транспортна мрежа ќе бидат земени во предвид. Тој посочи дека до самитот во Трст Македонија очекува да дојде до унапредување на заедничкиот пазар на земјите од Западен Балкан.